Dabar jūs Sara Angelo, volonter при Opštinskata organizacija Crven Krsto Delčevo. Како што знаеме, првата помош значи живот. Па токму е таа причина ние се наоѓаме овде во градскиот парк, каде ние волонтерите од Обштинската организација на Црвен Крст Делчево, заедно во соработка со ПСК Голак, имаме практична показна вежба за во планина и покажуваме вежби од областа на првата помош. Чисто задоволство е да бидеш обучен и да даруваш живот. Исто така, сакам да споменам еден од нашите успеси во изминатиот месец, како екипа на регионалниот надпревар во источен регион на своите на пето место и горда сум на тој успех. И ве покануваме и вас да бидете дел од нашите часови по прва помош. Благодарам. Со Црвен Крст, Обштинска организација Делчево, со години веќе заедно се работуваме, така што денес по нивната програма имаат за цел повреда на повреда на повреден во планина, укажување на помош, така што планираме да кажеме некои теоретски работи, но исто така да изведеме три вежби, показни вежби, каде што младите од Обштинската организација на Црвен Крст Делчево значи ќе учествуваат во овие три показни вежби, така што на некој начин и ќе го повторно обноват знањето од областта на Црвен Крст.